Во Кочани се одржа состанок на Надзорниот одбор за изградба на проектот за прочистителна станица за отпадни води, кој е почнат од страна на комуналното јавно претпријатие Водовод и општината, со финансиска поддршка од швајцарската влада и Министерството за животна средина и просторно планирање. Денеска одржавме состанок на Надзорниот одбор на проектот за пречистителна станица за отпадни води за општина Кочани, на кој што се разгледува постигнатите резултати, односно степенот на работа на работите на пречистителната станица. Проектот има неколку компоненти кои што се однесуваат на проширувањето на канализациониот систем на Кочани, а е вклучен и изградба на главен колектор кој ќе ги собира отпадните води од Кочани и населените места Оризари, Горни и Долни Подлог и Мојанци. Донацијата на Швајцарија е во висина од 21 милион швајцарски франци. Дополнителни 2 милиони евра се обезбедени од Министерството за животна средина, Општина Кочани и комуналното јавно претпријатие Водовод. Пречистителна станица, која ќе се гради на најниската гравитациска точка на вливот на Масалница во Брегалница, ќе ги прочистува водите од сегашните девет испусти од Оризари до Подлог, кои ќе бидат собрани во главен колектор. Пречистителната станица ќе биде опремена со најсовремена технологија, со мала површина и минимални трошоци за експлоатација и одржување. Со пречистителната станица ќе бидат третирани отпадните води од градот Кочани и од околните рамничарски села, со капацитет од 58.000 еквивалент жители.